Како и сѐ што не функционира и е на пауза поради состојбата со коронавирусот, така и Светскиот ден на театарот, 27 март, остана пуст и без театарски претстави, како што е вообичаено. Вонредната состојба во државата ги остави и актерите и публиката дома, без подготовка на нови премиери и претставувања пред граѓаните. Како за сите сфери од општественото живеење, така и за културата, момент е да се остане дома и да се изгледаат неизгледаните претстави, односно да се користи интернетот. Така порача и нашата актерка Кристина Атанасова Арсова, која рече дека поради вонредната состојба театрите останаа празни, а Светскиот ден на театарот без никакви активности. Во ова време на денешна изолација со цел да ги избегнеме последиците од COVID-19, Светскиот ден на театарот остана и сите ние како директни, така и индиректни учесници да го прославуваме преку интернет, а не вдишувајќи го театарскиот прав и чувствувајќи го мракот и светлото од рефлекторите. Изолацијата на творецот е пустош на неговата психа, но сакам само да препорачам храброст, а храброста е креативност, а креативноста е љубов. Ние театарџиите постојано твориме, па така после сето ова ќе може многу повеќе и почесто да се дружиме со љубителите на театарот. А до тогаш би сакала да препорачам да останете дома, да ги изгуглате театарските претстави кои што ги постираат театрите низ Македонија и да уживате со добра мисла и со добро здравје. Сепак не треба да се губи надеж, додава Атанасова Арсова, бидејќи како и сѐ друго, и оваа криза ќе помине, па повторно ќе заживеат театарот и сите убавини со него. Ќе продолжи како што и беше тргнало, сѐ поголема заинтересираност на младите за театарот и актерството. Оваа година, поради коронавирусот, интернационалната и македонската порака по повод Денот на театарот не беа прочитани пред публика во театрите. Генерации глумци заминуваат, но театарот останува, опстојува и пркоси на просторот и времето.